Канал 5 од синок ја следи состојбата на жителите во селото Стајковци, кое е најпогодено од невремето. Пред еден час нова локација се упатија и членовите на Управувачкиот комитет за управување со кризи. Игор Манасиевски го вклучуваме во живо од Скопското село Стајковци. Игор информира за потресни случаи. Од утрова разговара со жителите на Стајковци. Што се преживеале тие, какви се нивните сведоштва? Ноќ како што не би сакале никогаш да им се повтори. Така некако ја опишуваат накратко луѓето од Стајковци и дел од Цингелич кој синоќа тука преживувале траурна ноќ. Велат, гледавме само жива глава да спасиме, најбитни беа што помалку човечки жртви да има. Сочувство изразуваат сите до оние што сепак го изгубија животот. Официјално тука бројката е дека 20 луѓе го изгубиле животот. Водата во силен налет надошла од делот од Скопско Брњарци преку делот на Стајковци до делот до Сингелич и во тој потек носела се пред себе. Буквално во многу брз и краток период надошла, ги преплавила дел од подрумите, носела цели коли, ги носела како да се играчки, ги трупала една врз друга, била сила од невидени размери. Луѓе тука преживувале драматични мигови, се качувале по кровови за да спасуваат жива глава, се кршеле прозори, не се штедело крв, гледавме по куќите на сите страни каде што кршеле прозори буквално за да бегаат од паниката, од налетот, од водата. Ситуацијата денеска во моментов, еве ние сме тука од утринава, јас сум на локацијава и од синоќа лично можам да кажам дека веќе водата во голем дел е повлечена. Вода има се уште по подрумите, на секаде се црпи вода со пумпи, потребни им се на сите локации, гледаме екипи на водовод, се исцрпува водата, се испумпува. Дел од она што веќе го јавуваат како потреба, она што го забележавме во локалното училиште, тука се доставуваат пакети, Црвен крст доставува пакети со вода, им доставуваат вода за пиење и се дели до мештаните. Кажуваат, јавуваат и за потреби од лекови, голем дел од лековите немале време кога да ги пакуваат и да ги спасуваат, голем дел од лековите им се останат и поплавени, имаат потреби од лекови, секој, сите тие работи во неколку критични точки, што им се најбитни, најпотребни, му ги пренесува на Никола Тодоров, кој денеска е во моментов е во обиколка на дел од местата. Ние бевме со него на една локација, местноста наречена Колонија. Предлагам да погледнеме изјавата, што се конкретно јавиле како потреба тука локалните жители. Сега, дали може водава да се изнесува, треба да се продолжи? Сега ќе видиме онде на уличката. Тоа да видиме на уличката, да. Каде може да се изнесува, прва работа. Втора работа, да збориме, да видиме со водовод, дали може да донесе до тие вакуум цистерните. Една во ова населено место да има. Значи, економија, гледам сите куки са врати, така? Така, така. Значи, едно такво мора возило, тие се 7-8 тона и многу брзо усисаваат да земат водата и да носат на некој друго место, канал или на друго место и да се враќаат. Има канали. Значи, едно возило, ако можеме да обезбедиме за тука. Трета работа, да обезбедиме лекови. Има луѓе кои што лековите им биле во куките, да, немаат ништо се, а има хронично болни и така натаму. Сега тоа треба да го... Така е. Треба да видиме сега со бирото, со агенцијата за лекови, со фондот за здравство и итна медицинска помош и Министерството за здравство да обезбедиме лекови за ова населено место, веројатно и за други населени места ќе има исти потреби. Сега дека сме тука па за економија зборим. Тоа се вака 3-4 работи што до сега ги и констатирам. Храна и облека имаме и вода. Значи водата никако не смее да се пие сега. Посебно не од бунари. Тоа може да биде голем проблем. Исто и храната. Вака мене значи, дојдо таму во школото 25 мај. Има, вака се, има во 25 мај во школото. Да. Има доставено и храна и вода, пакети. Значи, од таму треба да се земе и храна и вода. Ке ми ја донесат. Да, или ако може да помогне општината, се донесе до економија. Црвен крст има. Може, Црвен крст имаме ли тука човек? Исконтактираме. Може да исконтактираме. Диме, ти можеш тоа да преземеш. Ти го преземеш Црвен крст и донесе до економија. Храна и вода овде. И облека им треба на луѓето. И облека им треба, да. Добро, добиток дали има угинат? Нема. Они нема тука. Нема тука. Таму вика. Во овој крај, во ова населено место, веќе гледаме, сликата е соседите сплотени едни со други, си помагаат, тие наноси од кал, практично по куќите сите подрумски делови, особено каде што има огромни наноси од кал, се чистат. Потребна ќе биде голема внимателност, ќе треба да се дезинфицираат тие домови каде што биле поплавени, ќе треба многу да се внимава. Критично ни авија и телефонски, ние се уште не можеме да се пробиеме, патот е непрооден да дојдеме до Смилковци од оваа точка, ние каде што сме тука. Смилковци исто така било доста
критично. Тоа практично било и меѓу првите на налетот на водите од Скопска Црна Гора, како тргнале оние од поројните води што надошле. Смилковци исто така е критично и оттаму ни јавуваат дека имат голема потреба од вода, храна, багери за расчистување и вода за испумпување. Предлагам само Кусо да погледнеме што се ни кажа жителите, ни солзи утрово кога ги прашувавме од врата до врата во овој дел тука во Стајковци и во Смилковци. За 3-4 минути вода, воку би кажа некој да ли треба, цела улица навлезе вода, као да сипуваш 1000 литра. За минута, минута и пол подрумот не се позна, до 1,30 метри 1,60 вода ми влезе. Стварите се пилнете сите, тоа ми е заселене, горе го држи спрато сестра ми и зет ми, јас сум овде додрено, татко ми остана долен спрат, кај да седам, кај да живам сега. Вода имам над 80-100 кубика вода, пумпи не можам да најдам, цивилна заштита наша нема никој да не одбрани. Беа тигрите, вадев една бабичка од комши и ноќеска во 12 полуживене бабата, јас се вадев лично у подрум, нези бабата спиеше извадиме, во околине имаме жертви од некој вода, на улиците беше по 70-80 сантима вода, невидено тоа, невидено. Ова се напомнува за метар, дете ми е болно срце, вристало, паднало во вода. Комшијата го изоди, го носе му држана болница на една инекција, ја вратиме назад, ова беше полно све. Време трајање од 3 до 5 минути, многу е. Чини ми се дека децето го зема од мајка ѝ. Толку беше брза водата. Неописливо, неописливо. Тоа е катастрофално, шокирано. Кој е најстрашно? Се надевам. Доста е што сум жив, што внуката плачеше и ќерката. Од таму водата ме однесе у комши. Побаравме. Плачевме. Можда 6-7 пати, 7 пати вода сум се напил. Фатих за трњата и влегов кај комшите. Жена, госпоѓа македонка, без оглед која национално сме. Ние не се мрзиме. Предводниците не мразат. Тоа нека го чујат, нека дојдат кај мене. Кажи ми како беше, како спаси жива глава? Како беше нонсенс, немам зборови, што за. Сретни сме што сега го имаме. Сето тоа. Водоцрна ке дојде. Многу брго дојде водата. Наеднаш дојде, значи наеднаш. Наво го дојде водата, наво. Еве го, еве. Види, сликај го ова, сликај го ова. Еве до кај било ова, виш, до кај било ова. Еве, еве, еве. Таму преку 100.000 марки има евра, имам алат за најчистки. Од компресори до клучеви. Разни клучеви. Катастрофа, катастрофа. Моите години никад ова не беше. 81 имам. Никад овака не се случил. Никад. Што ќе видите? Гледате, гледате. Лом. Гледаме многу куки поплавено. Лом. Има и добре. Луѓе што куки ги нема. Не може да ги најдат под вода. Се напуни. Има многу. Сме виделе пороен дожд да трае 50 минути. Ова со саати да трае. Не знам што да ви кажам. Да, веќе. Некако... Немам ни комент, ни ништо. Обшто немам... Осетни да зборам нешто, што да ви кажам? Се гледа. Наеднаш како да дојде водава. Тоа беше најстрашно. Тоа наеднаш, так да. За малку и мене ќе има нешто вода. Ќерка ми работеше во маркет тука и ја да ја спасим најас се фатив за вратата, кога гледам тоа беше сила мајку. Влегоме внатре, затвориме врата и катастрофа. Нема што да ти кажам друго. Катастрофа. Толку вода имаше до која висина? Тоа е, види, имаше тука над вратата едно 60 см сигурно. Стајковци ово тоа беше катастрофа. Али пак пак водата се разнесе, знаеш, по повише место. Иначе ако беше тоа, тоа чудо теше да биде. Вакво невреме се памети овој крај? Па ја паметим, али овака не е било. Имаше, ама не. Сега овој не врва. Ваква елементарна погода од вакви размери не паметат ни најстарите. Од она што можам да го пренесам во моментов, од она колона што ја забележувам од официјални возила и од информациите што ги имам неофицијално, председателот Ѓорги Иванов е во посета на регионот да ја види директно состојбата, а исто така информациите се дека и председателот на ВМРО ДПМН ја прекинува посет, го прекинува одморот и се врати во државата заради состојбата.